процедурата за избор на членови на новата антикорупцијска ќе биде прв малце покомплициран процес за избор на членови на било кое регулаторно тело, заради тоа што ќе треба да имаме јасно пропишани критериуми од страна на институцијата председател на собрание и јасно пропишани рокови кои што заради распишување на председателските избори ќе бидат прилично стеснати. Ќе треба оваа наша комисија за избори и именување да состави комисија за селекција која што ќе биде составена од 7 члена, двајца од власта, двајца од опозицијата, двајца представници од телата за соработка помеѓу владата со здруженијата и владата со фондациите, со граѓанскиот сектор, и еден по предлог од народен правобранител. Таа постапка ќе биде прилично комплицирана, со јавно интервју, со представници, задолжително представници од Македонска академија на науки и уметности, Интерпарламентарна унија, здруженија на граѓани кои што ќе се пријават да бидат дел од процесот на јавно интервјуирање.